Од денеска и официјално третолигашот Слога од Виница доби нов стабилен спонзор во името на турската компанија Енес Уста, која е сопственик на прволигашот Гостивар од Гостивар. Компанијата е позната по тоа што вложи многу финансиски средства во Гостивар и после една деценија го врати клубот во Првата македонска фудбалска лига. Според информациите кои доаѓаат од Виница, договорена е соработка со фудбалскиот клуб Гостивар со цел експресно враќање на клубот во Втората македонска фудбалска лига, откако Слога лани испадна од второлигашкото друштво. Во соопштението од ФК Слога се вели: „Ни претставува огромна чест и задоволство да ве информираме дека после неколку месеци преговори од страна на нашиот претседател Дејан Михајлов и Сашко Митев, член на Советот на општина Виница, помогнати од градоначалникот на општината Миле Петков и членовите на турската заедница во Виница, фудбалскиот клуб Слога 1934 доби нов и стабилен спонзор во името на Енес Уста, сопственик на ФК Гостивар. Договорена е соработка со ФК Гостивар со цел експресно враќање на клубот во Втората македонска фудбалска лига“, се вели во соопштението од клубот. Со ова се отвора ново поглавје во фудбалскиот клуб, но и во спортот во Виница. Во периодот што следува ќе бидат подготвени и потпишани сите потребни документи, за што дополнително ќе бидете известени, како и за сите новости во клубот. Фудбалскиот клуб се заблагодарува на навивачите и симпатизерите за нивната голема поддршка и вербата во луѓето кои го водат клубот. По шест одиграни натпревари во Третата лига Исток, екипата на Слога е на четврто место со осум бодови и има негатива од шест бодови во однос на лидерот Вардарски. Во следното коло Слога ќе гостува во Струмица, каде ќе игра против последно пласираната Тиверија.